И на ова рочиште во Кумановскиот суд не присуствуваше Зоран Заев. Адвокатот на тожителот Звонко Богдан побара судо да донесе казна за тужините, бидејќи рече никој нема право да снима, објавува пред непознати лица разговори кои неговиот клиент ги водел со поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска во периодот помеѓу двата круга на локалните избори во 2013-та, а потоа на пресконференција да ги објавува пред поголема група луѓе. Освен тоа подвлече дека изјавите дадени на главната расправа на Дамјан Манчевски во својство на застапник на правното лице СДСМ и Зоран Заев го признале делото и рече дека не се покајале за стореното, во кое наведе се извршени две кривични дела во однос на член 151 од кривичниот законник. Тој побара и материјално обештетување за клиентот и покривање на трошоците. Тужителот Цветковски во изјавата рече дека очекува судот да ги прогласи обвинетите за виновни и да бидат казнети согласно законот и дека нивната вина е докажана. Очекуваме дека по завршните зборови судот обвинетите ќе ги прогласи за виновни. Од причина што со сите докази нивната вина сметам дека ја докажавме и побаравме од судот да виновниците бидат казнети согласно закон. Ги потенциравме отежителните околности што и во нивните изјави со целата нивна ароганција ги повторија дека незаслужено сум бил поштеден да од објавување на дополнителни снимки, тоа покажува само на што се се спремни одредени поединци во случајот Зоран Заев, Мартин Костовски и Социјалдемократскиот сојуз за да се пресметат со нивните неистомисленици. Адвокатот на тужените Мирослав Вујич побара ослободителна пресуда за тужените и дека во конкретниот случај не станува збор за кривично дело. Тој рече дека судот не смее да се претвори во ринг на политички пресметки. Пред судот нагласи дека во целата расправа не се изнесени докази. Побарав ослободителна пресуда, сметајќи дека во конкретниот случај не може да стане збор за никакво кривично дело. Бевте сведоци, јас и се уште стојам на тој став и покрај овие расправи, дека судот не смее да се претвори во ринг на политички пресметки и лечење на нечии фрустрации. Сваќам, го разбирам тужителот Виктор Светковски, дека може би лјут за нешто, меѓутоа тоа може да биде лјут само на себе, на ништо друго. Меѓутоа, сепак е тој адвокат, јавна личност, како што исто и јас сум носител на одредени функции во партијата и свесни сме дека секој наш однос во народот и помеѓу граѓаните е место каде што ќе бидеме проценувани и треба да водиме сметка што правиме. Отежителна околност е што Заев сумисла и свесно влегол во извршување на ова кривично дело, бидејќи одлучувал кои какви снимки ќе бидат објавени, ги прекрчил човековите права на мене и на многу други луѓе, со тоа ќе се стави крај на поединци кои не бираат средства да се пресметуваат со своите политички неистомисленици и во иднина да не се дозволи ова пракса да продолжи, потенцираше Цветковски.